Почитувани граѓани, почитувани медиуми, додека надвор од собранието обезбедувањето на Мицковски тепа полицајци, внатре пратениците на ДПМНЕ блокираат закони со кои се овозможува решавање на стамбените прашања за вработените во МВР и безбедносните служби. ДПМНЕ го блокира законот за продажба на станови во државна сопственост, доделени на користење на вработените во Министерството за внатрешни работи и безбедносните служби. Во Комисијата за финансирање и буџет, законот го блокира претседателот на комисијата од ДПМНЕ, пратеникот Бојан Стојановски. Иако законот е пуштен во собраниската процедура уште на 6.7.2021 година. Со овој закон се дава можност на државните станови, доделени на користење на лицата кои се вработени во Министерството за внатрешни работи и безбедносните разузнавачки служби, како и на лица кои стекнале право на пензија во МВР, да ги откупат и трајно да го решат своето стамбено прашање. Ета како ДПМНЕ во ова македонско собрание со активна блокада постојано работи против интересот на граѓаните и против интересите на вработените во МВР. Јавно го повикувам претседателот Бојан Стојановски да ја прекинат блокадата и во интерес на овие луѓе да продолжи оваа постапка и законот да биде донесен. Се работи за бројка од над 100 семејства. Воедно, сакам да ја известам и јавноста, и новинарите, дека ВМРО-ДПМНЕ блокира над 150 закони кои се важни за граѓаните, во делот на финансиите, на транспортот, на образованието, на здравството и така натаму. Благодарам.